Делчевските родилки го избегнуваат локалното родилиште, наместо во Делчево сѐ почесто се одлучуваат да раѓаат во Штип, Скопје, па и во приватните клиники во Благоевград. Така, лани од 110 новороденчиња само 31 се родени во делчевското родилиште, а од педесетина годинава овде е родено само едно. И покрај ова, делчевското родилиште ги исполнува сите услови за нормално пораѓање. Женското одделение во секое време спремно за пороѓај, имаме и гинеколози, меѓутоа мајките одлучуваат и гинеколозите одлучуваат во зависност од бременоста како ја водат на мајката, одлучуваат каде ќе раѓаат. Токму и поради ова, првото бебе во Делчево за оваа година се роди во мај, иако општината има близу 50 новороденчиња од почетокот на годината. Малиот Максим, тежок 2,8 килограми, е првото бебе чиј плач го развесели делчевското родилиште. Пороѓот течеше добро, поминав лесно. Па 2800 се роди бебето. Подароците планирани за Нова година делчевскиот градоначалник ги подели сега, па Максим доби 10.000 денари од општината. Инаку, досега во општина Делчево има поднесено 43 барања за еднократна парична помош за новороденчиња кои општината ја доделува во износ од 3.000 денари. За разлика од сега, некогаш во делчевското родилиште се раѓале и над 800 бебиња, а поради ограничениот простор и по две родилки делеле ист кревет.